Јај, ти сме болни за подкаст. Нашето подкастување е плюс... Скрос независно. Love for the game. Да, зашто го правиме ова? Затоа што го сакаме. Да, да, да. Нема да снимиме недела две. Паника. И ти пишам, брат, ми фалиш. Да, да. Ми фалиш. Буквално. Исто. Пак ли ќе снимате? Викам, дај, двај чекаме. Е, двај чекам, човече. Аман више. Ти повина луѓе да разговараш, кај што никад не е било прилика да разговараш. Преаки кој од кој поинспиративен, мотивирачки херои? Ама што нас ни се интересни. Како во пракса изгледа да си сервираш позитива? Се знам каков дебил сум и како да се возам. Као со 10 километри, као со книгиве. Ако имам обврска, нема како ја да не ја направам. Зошто подкаст? Дека се вика и доле може Hero Making Machine. Не, мене ми е како што за нас значи подкастингот. Или по, или како зошто го правиме, така како професијата, како е, све бе комплет. Се тоа целиот комплет. Пакет. Ова знаеш како ќе биде како на зошто тренираме, да. Ко првата епизода. Зошто и... подкастувам? Зошто подкастуваме? 99 епизоди подоцна. Зошто? Баш. 99 епизода, зошто подкастуваме? И мислам, осекам дека ќе биде слично ко зашто тренираме. Ке се морфа? Дека ќе еволуираат. Прво ќе има повеќе причини. Ја веќе можам да увидам на изминативе 2-3 како ми имаат еволуирано причините зошто. И сме у прилично окей ситуација со веќе 100 епизоди позади нас. Да видиме и како понатака ќе ни се развива зоштото. Оти да, не баш направиш... од прва епизода го имаме денешново зошто. Е нормално. Hero Making Machine многу покасно дое. Покасно дое. Непланирано. Ама и ти треба урнек, дали стварно си? Да. Шо, ај ако... ти објасни, ти тебе ти текна. Не ми текна мене, ова е концепт на Патрик Б. Девид. Не, тебе ти текна да го уведеш у нашиот контекст. Да, па многу убава работа е, зашо не секој што е познат, популарен или јавна личност е, само тие треба да ги гледаат луѓе, него Hero Making Machine, платформа тип како што е на байкерот и кросфитерот, тоа е машината, а хероите се луѓето што праѓаат, што доаѓаат. Да. Дарио Гого и Перо се гиганти у својата професија. И без нас херои. Да, баш. Не сме ние потребни. Си имаат achievements on their own. Пример, кога почнувавме, немав концептов у глава, ама имав како Габи ликови, како Буци, Диме. Да. Ми беа веќе уште нула епизоди снимени, ми беа у глава како и да бе интересна приказна имаат, вредно е да се дознае. Да. Кај би ја дознал ти на друго место? Ако не ги позиш, ако не дојеш у сала. Многу луѓе што дојат у сала, вика, а мамбе Габи не знаев дека бла бла бла, сега Габи дојала 10 години, луѓе може да дојат една. Од кај да знаат они, старо се влече, разбираш, некој ептен стари членови знаат само. Или на Буци. 2014-15 човече, 9 години веќе, 10 години. И тоа се луѓе што може да другите луѓе што гледаат да се поистоветуваат со нив, зашто се нели, што ви кажат, everyday people, нема некоја функција што е јавна. И да. Не го знае јавноста, не е познат за јавност. Да. А сепак приказната е вредна многу повеќе од некој што се пе јавни функции што има. От, тоа е концептот горе-доле. Не знам дали го објаснив кој треба. Не, ама така е. Тоа е. Да. Ти си познаваш и си познаваше многу такви луѓе. Да, што се инспиративни на многу план, на многу сфери. Тоа е инспирација и ние отпосле ни се потврди. Ги гледаат баш нив луѓе многу повеќе. Многу од таквите епизоди може би најголем позитивен фидбек имаме добивано. И така тебе ти се потврди тезата дека ова вреди да се споделува. И тебе така ти беше валја, не знам, на почеток првото зошто. Или првата потреба да споделуваш. Успешни приказни од да се, било everyday people. Да. Стварно, бе, како и да го преведеш, многу глупо. Као навредувачки. Не се просечни, не се секојдневни, не се нормални, не се обични. Ама па на друг начин што и се. Што јавна професија, да, што јавноста не ги знае, не се познати. Така, може така најуго. За тоа е терминот everyday people. Оди на работа, пример е, адвокат не е популарна професија. Да. Не е пејач или спортист, ме разбира. Да.
Pero, Dario, tije луѓе се јавни херои. Јавни херои. Сара, Диме, например, имаат јавни професии. Да, да, да. А ова се... И пак на Диме епизодата беше за таргетирана за тоа, да. Да, да. Не беше како се запознате со Сара или бла-бла-бла, се некои такви жута штампа муабети да правиме, со која си бил младоста, бла-бла, него човекот имал мака, ја решил како. Да. И тука следствена е следната причина зошто го правиме. Ова е најубаво учиш преку приказни. Зошто сите сме заљубени у филм? Редко кој не сака да гледа филмови, на пример. Или имаш некој стар филм и кажеш леј кој јак. Сто пати си го гледаш, има момент у филмот кај што го чекаш и пичко матер. Као Lord of the Rings на крај кој ќе клекнат дворфови овие Фродо и овие, како се викаше бе? Леле на врв назив ми зашо заборев. Појма. То толку не ги знам. Кој? Другите хобити? Хобит, бе, да, леле, дворфови. А зборот хобит? Хобитите кога клекнуваат и ја кажа bow to no one, my friend. 200.000 пати да го гледам, јас се ежам тука, ми се наслозуваат очите, што си ја изгледал целиот пат предходно. Ама и филмови, и книги, и приказни, и раскажување у племе околу Огин. Биографии, разбираш, јам биографии ми се интересни книги. Никад не ме интересирала некоја проблематика и сега теорија да ми кажуваш тука ти тоа по тоа, бро, него ни преку приказна сакам да ја дознам. Да. Джордан Питерсон многу го има разглобено тоа психолошки зошто е. Зошто е тоа толку привлечно? Оти луѓето, ние луѓето самите така си го меморираме полесно животот. Не вистински. Ти, твојата меморија, твојата свесност како си го зачувува твојот живот така како приказна го зачувува. Так. И затоа толку лесно луѓето се обземени и привлечени од приказни. Оти формули. Како, сакаш, ти, ама ако раскажеш, тоа лесно се впива, како, како точно си клапнуваат коцки како треба. Да, да. Нема... Тоа ти е како следствено? Па преку сторителинг, ова е сторителинг, на долго и на широко, некоја се раскаже приказната. Дека ти неколку пати имаш спомнато, како си го имаш откриено, си ја имаш откриено платформа како нешто што ти лежи на твојот начин на експресија. Да. Тоа е друга причина. Тоа е трета. Тоа е трета, четврта, пета, има мал милион. Преку сторителинг, така и мене ми станало интересно. Да. Кога ти ќе ти каже пред 10 години ќе пуштиш телевизор како двајца прават мове 3 сата и ќе гледаш. Стварно е. Буквално е пластично ќе кажеш. Стварно. Еден или двајца седат пред камера и зборат. И некој тоа го гледа 3 сати. Како разговараат? Нема акција, не скокаат, истиот кадар, седиш истото столче. Некош не мора не да ги гледаш. Да. Често пати не ги не гледаш. Разговорот. Луѓето се желни, мислам, дури да како мува можеш на дзидот да бидеш и да присуствуваш на разговор како тук што никогаш не би можел да присуствуваш. Илон Маск и Джордан Питерсон. Кај би го гледал тоа да разговараат порано оделе на конференции, на чуда, па ако дое некој гест спикер, па тоа Q&A има што смешно 40 минути, па публика по друга интимна атмосферата, а го гледаат у нивниот случај милионски бројки на луѓе. А многу често па исто интересно има на луѓе и непознати двајца да се слушаат. Тоа е како по-близко до нивните животи. Како ај, мислиш непознати? А, да не Джордан се... Питерсон и Илон Маск. А, леле, многу... непознати? Да, бе, да. Да. Джордан Питерсон и Илон Маск, окей. Големи умови ги дадат. Големи умови, многу сакам познати да чујам што дебата ќе прават. Интересен разговор. Ама, кој ќе си пуштиш Джо Роган со некој анонимус. Крос немам проблем, не, тама работа. Луѓето и тоа некојаш така да чуја. Мене ми се прејаки со стендап комичарите. Најнормални луѓе, како размислуваат, ја дали размислувам слично, да? Како се разликувам, како е исто. И па пак е учење преку тие примери, нели оне, сторителинг е цело време таму. Ти викаш пред 10 години, fast forward, ја денес само тоа, само тоа можам да гледам. Да. Тоа е немогуче нешто. Имаше примерки, те кажем за CrossFit и Battery Bros. Многу јаки прават, предобри се течките. Топи документарците стари на CrossFit, они ги праја. И од CrossFit кога ги опуштува, двајцата YouTube канал направи. Преинтересно, ама се имаат аксес до сите CrossFit звезди, веше се.
И иде кај него day in the life и тренираат со нив една друга. Интересно има. Се, не можам више ги гледам. Зашо само делот која збора тоа ми е интересен. Гори, и оп, и вежбаат, прават. Досадно ти, ми. Ти прекинува? Да. Да бе, да. Ми го да. Прекинуваш тама и дига тој. Жуп се враќаат. Знаеш, као ми се врда од разговор. И сега ми пречи тоа. Шо викаш ти, само вакви можам да гледам. Има и еден друг момент. Ја во неја заеднички, знам дека неја заеднички, затоа што така и уствари почна целава прича. Е, и сакам да посветиме време да доловиме колку сме ја и ти болесници за подкаст. Дека и тоа е огромен да. Дел од причината зашо го правиме ово. Па еве гледаш, само кажа, само тоа гледам. Значи огромен дел, еве, ја и ти снимаме две години. Ја уше една плюс. Ама што се три? Што се три? Да. Уште 5-6 сигурно пред тоа имаш почнато? Од 2015. А, ете така. Значи 10 скоро 10. 10. Ја нешто слично. 15-та Джо Роган ми е прв. Ја и ти неам чуен овака по други луѓе. Иако ме радува што се повеќе луѓе следат подкасти и нас не следат и странски подкасти и знаат што е подкаст, посебно Македонија. Да, веќе се. Нас најголем предизвик тоа не беше пред две години. Сеќаш да, напочеваш што збориш ти? Да објасниш што е подкаст. Ја и денес по коментари можам да увидам дека стварите што например ги као демек критики, ја усвари свакам луѓево мисла дека гледаат емисија. Аха, ти критикува за која критикува, како... која критикуваат нешто, можам да увидам дека луѓево не... Те споредува со телевизиска. Да, он си има репер некој. Така, така. Ја вака сум научен да гледам двајца да разговара, да ми личи на интервју на телевизија. И сваќам дека, окей, иако се поиша знаат, се уште огромен број луѓе не знаат стварно шо е подкаст и дека малце друго, други правила важат, односно нема правила. Баш. Ама тоа што сакав да доловам е дека од многу порано ја и ти сме болни за подкаст. Сакам да доловам колку многу на неделна база конзумираме подкаст. Кажи си ти, пак ја кажам ту, ја. Се повеќе. Пробај грубо да израчунаш. Задниот 2-3 недели ко приметувам несвесно пуштам у недела пример. Добро. YouTube. Има recommended from your subscriptions, и подкаст. И 90% се подкаст. И третото е подкаст. Да. А овие recommended и subscriptions се истите подкасти од подкаст. Да, бе, да. И вртам, гледам. Ей, нема шо, гледам, пичу, си ги изгледал сите. Тио Вон излегла. Кил Тони да, понеделник, да. Вторник искача. И се молам Джо Роган зашто е непредвидлив да има некоја нова, ме разбираш? И кул cool некоја. Не, да направи, браво, топ, ми се погоди, ке збори 3 сата, има да. Шо да се прави, разбираш? Джордан Питерсон, Силвер Маск, која излезе тоа, Масци со Пирс Морган. Со на Мет Райф му навлегов прошла нејала, например. Многу ми е јако батет, многу ми е интересен. Да, бе, кула. Све му изгледав. Кај Джо Роган, кај Джордан Питерсон, кај една девојка од овие, Том Сегура и жена му шо прават, Your Mom's House. Your Mama's House, старе вис. A Date With. И со Мет Райф тоа. Си наоѓаш нови, бас. Стендап комичари ми се многу интересни. Зашто се многу добри као им се смешни, а им се и као обштествени критики прават, ама да, на комичен да, начин, а се да, многу реални да, и фер. Да, да, да. Не е нешто да паѓаат у несвест, него баш онаго плескаат у фаци. И ова се у еден ден наброја? Не, ова ти викам сега, пуштам, то, у ден на недела. Се за Мет Райф у еден ден беше. Да. А, окей. Okay. Беше недела, нема по памет. Дека пробај да даеш некој глобален просек неделно. Колку сати конзумираш подкаст? Паника ми ако неам на Spotify-от за укола да ми се префрли. И пример, Джо Роган искача вчера со на Ари Мети, што е пресмешен естонијат на Kill Tony, што да, завлече. Пуштам. И го гледам вчера, баш си израдав. Ле, гап, топ, и го пуштам. А викам, бе, на Spotify-от имам друг, не сум го догледал. Не, тој е за укола. И за Spotify има еден, на YouTube има друг. Значи, човек... Збориме за сати no. дневно. Така? По една епизода сигурно. Тури два про... 0.75 од епизода. Е. Добро, две, ама... Три четвртини, зашто нема кога да изгледа. Тоа е сигурно саат. Повеќе. Ако не и два.
Да, сигурно. Значи тури 2 сата дневно просек. За замисли јас кога возам секогаш тоа одиме кола. Или книгата од Book Club. Епа. Кога сум дома, телевизија не гледам, ако нема евентуално некоја кошарка, олимпијада или спортски ивент треба да е. Што трае сат и пол толку. Значи, у најпесимистичка естимација 10 сата неделно. Најпесимистичка на свет. Исто сум ја. Најпесимистичка на свет 10 сата. Најпесимистичка 15... естимација сигур. 10 сата се неделно, затоа што у нормална тренинг недела толку ми се тренинзите. Оу, ти а ја, upper hand, а ја, ја огромен upper hand имам. Ова е у најпесимистичка затоа што ја не секогаш слушам подкаст на тренинг. Так. Значи најпесимистичката е 10, от ја исто ко тебе. 7, книга прочитано, работа завршено, имам сега 2 сата да утепам. Кој notification ми е на ред? Или имам my list? Да не правим овет пред спијање 15 минути таймер дека има. Не, не, Spotify, тогаш не. Не јас, јас си имам пред спијање ритуал, ништа не правам едно пола сат. Ама преку ден, сакам да кажам дека јас сум у најпесимистички 2 сата дневно сигурно. Да. И што е неверојатното што сакам да го доловам, е што има недели, што заради работа, што заради патување или ми се погодиле 5-6 дена така по-лабави, кај што врзувам по 5-6, 7, 8 саат, 8 саати активност, 8 часовни активности, дали трейл ран, дали тура на точак, и сум сам, например, тој период. И тоа, например, еднаш у месец или у две, една недела месечно или една недела на 2 месеца, се случува, затоа што ја мерев точно, затоа сакам да ја спомнам, 24 сати подкаст конзумирано во една недела. Значи еден ден од 7. Свекаш, тоа ти се денес 5, утре 7, задутре 8 сата. Пример. И останатите денови нормални по саат 2. И сеа. Ова нема никаква врска со нашето подкастување. Никаква врска. Ова нема никаква... Нашето подкастување е плюс... Крос независно. Плюс работа у наводници. Да. Оти, ја посебно слушам ако сакам да вежбам вештина. Да, да, да не, некогаш, некогаш... By the way, ова е затоа што сакам да слушам подкасти. Да. Ама некогаш actually го пуштам Роган и не ме интересира ни гости, ништо. И му ги забележувам моментите кога прекинува. Да. Како, при, како успева некогаш ни со прашање да иницира 20 минути приказна од гостинот, а него ни прашал. Само нешто додава во, во разговорот и некогаш јас слушам подкасти за, за учење. Да бе? За учење, подкастување. Го анализирам малце повеќе. Тоа е како тренинг. Да. Посебен тренинг за подкастување. Лекс Фридман исто. Лекс Фридман, он ми е... И тие ти не ги слушаш, ама ги имам спомнато неколку пати Алекс О'Конор, оној скептикот што е некој такви. Значи тоа е он топот на, на предходно. Така што се во ова за да кажам дека е една од најдлабоките причини love зашто го за love for the game. Да, зашто го правиме ова, затоа што го сакаме. Буквално. Затоа што го сакам да. No matter what. Да, да, крос. Крај крајва може и да ги посебно последно време ова си ја ме пишано неколку пати. Нема да снимиме недела две. Паника. И ти пишам, брат, ми фалиш. Да, да. Ми фалиш. Не ми ни ни камери, ни ми фали да дуеме се седнеме да. Тука да talk, shoot the shit. Буквално. Исто, исто, исто. Недела две нема да снимиме и човек, ле. Ке ми кажа, ле, пак ли ке снимате? Викам, дај, двај чекам. Е, двај чекам, човече. Аман више, и петок, и сабота. Сабота така две. Ле, ле, што правите? Викам. Да. И, и три се случувало. А тоа ше пет. У еден, јануари, не беа у еден ден. У јануари беа, ти текнува фул тајм. Пет беа. Пет врзавме? Пет. Ле, ле, па заврна снег тој ден многу, јануар. Еден, еднаш имаше снег. Пет врзавме. Беа Cold Plunge, Викторче глумецот, Кристи Викторче и три теми. И вакам, книга, и вакам. Книга и две теми беа некои. И на крај ко ништа. Да бе. Најнормален убав, 12 до 8 убав вечер. Убав ден. Предобр. Тоа е у најсршта.
Е, сега, живејќи го животот у најубавата верзија у која што и онака би си ја живееле, да. Како течеше времево, епизодиве, неделиве, месециве, искочија и другиве понови причини зашо го правиме ово. И така се доаѓаме до еден од концептите Hero Making Machine. И кај би седнал ти со некој да си направиш 3 сата мојот пример со Перо Антич. Ако не си у кругови, да се најдеш на исто место, а нема ти ја раскажи животната приказ? Ништо нема ти раскажи. Зашо би ти ја раскажа? Ништо. А платформа е како изговор? Кој е? Тој кажи ни. 3 сата раскажи. Ама колку пати имам кажано реченицава? Не ми се верува животот што го живееме. Ти повина луѓе да разговараш, кај што никад не е било прилика да разговара. И зашто би разговарале и на first place? Се гради таква култура со ова. Со подкаст. А ти текнало ли... Као да е нормал. Замисли која невероватна редкост е тоа, затоа што е многу нова работа општо во... На светот. На светот. То, за Македонија правиме. Од сите бесконечно опции за како некој може да живее, да. Овој тип на живот во историјата на човештвото е стар 10 години. Толку? 10 години. Джо Роган го почна пред 10 години. И има на прсти да ги избројме. От 2005-та го почна тој он подфадер шо го вика, стално му даа кредит. А тој другиот? Да. Не. Откако е 2005-та, така? 2006-та, Джорган е 9-10. Добро. Е. Толку? Е. И ние сме го фатили от 2015-та, 16-та. Ние се факеме од историјата на универзумот у времето кога сега најуникатните животни искуства што можеш да ги имаш е 2-3 пати неделно да седнуваш очи у очи со којот други. Кој поинспиративен, мотивирачки херои. Баш. Јете ти го. Што херои. Нас, ама што нас не се интересни. Нас? Зашо нема да има логика другачи. Зашо е некој актуелен, ама колку пати сум ти рекол, I don't care, не ми е интересно мене тоа. Да, не да, сакам. Да. Шо ако е некој или некоја? И без да откриваме премногу, сме имале и од страна предлози. Да. Еј, дечки, јај овој. Викни го овој. Неаме ништо против ни тој што дава предлог, да, ни предложениот. Ама ако мене не ми дошло... Јас би си го викнал сам, нели? Ја дури, ние меѓу себе се прашуваме. Да. Да, да, да. Ја да, тебе те прашувам. Мене ми направил некој, ме заинтригирал по нешто. Би снимал ли ти со овој? Да. Ја прво тебе ти пишам. Неколку пати ти ја кажам не. И by the way се има случано. Да, бе. Сад... Стварно не ми интересува. Тебе, сега тоа не те влече. Нема проблем. Да. И тоа е буквално на тоа се базира. Да. Дали нас не интересува? Да. Или па гостите откако ќе завршиме муавет, и знаеш и после они нив ги интересира. Еј, како беше, интересен ли бев нешто оно, ова досадно ќе им биде на народ. Абе, прва реплика ми е: што се замараш со народ? Да. Мене ми е интересно. Нас ми беше интересно. Ти си тука затоа што јас сакав да запознам тебе да те запознам, а после да дознам повеќе за тебе како професија или спорт ли е што да како правиш. Лик и животно дело. Да, ликот и делото на овој гости сум те видел на Инстаграм, сум те видел на вести, сум те видел на некој надпревар. А некогаш има и добри предлози. И тоа е. И тоа да признаеме. Како не, бе? Тотал рандом човек ми праќа предлог, ајд зирнете го овој. Ја нити тој што ми пиша го знам. Нити предложенијов го знам. Така е. Отварам и дознавам, ја, човече, какви ликови има у Македонија, има, бе. Па Николче со вулканите. Така ми се јави еден дечко од Цала. Абе, брат, може би е глупо, ама ќе те прашам. Ајде, бе, брат. Вака и вака, пушти го да го видам. Бе. Нема Инстаграм. Добре, Фейсбук има, пушти ми го. Гледам прв клип. Точакот на рамо и се качува на вулкан и се врти. Дај ми број. Толку не ме интересира поише, не знам. Да. Ништо не знам за него. Толку го видов на вулкан дека се точек. Сигурно е тешко. Јужна Америка, толку не читам, крај не ме интересира. Да. Толку. И премногу јак, преинтересно беше. И у ниедно друго сценарио на животот некој да ти го направи тоа нема да биде можно, ај може ќе биде можно да му се јавиш на човекот, ај да седнеме на кафе. Ма зашо кој си бе ти? Ше 3 сата ти раскажувам, така, не за мајка. Кој си бе ти изја? Ким раскажеш кој со кој се знаеш? Кирона, Перона, абе неам, брат, зафатен сум за... Да си ми у круг, ќе се запознаеме, сакаш, дој на тура. Знаеш, зашо е добро, шо ова е на нив и ми е као една споменар.
Видео споменар. Е, тоа е сега нова, другата причина што ти ја имаш неколку пати спомнат. На другата страна. Легасито. Остај за нас. За, а, гост, да, да. За гостинот зборам, зошто би дошол он, што нас прв пат не гледа, кој сме ајти не познава, зашо ми раскаже на Чиле, кој идал со точак на 7000 метри врв, разбереш? Да, ме. Лупам, пример. Ама зашо и на него ќе му остане спомен. Утре, детето ќе му порасне. Ке има 5, 6, 7, 8, не знам колко му имаше, заборев. Ке има 5, 16, ке разбира, ке има 18. Е, дојди се, татко ти ти пушти. Чак, ајде, гледај се. Да. Како почнав, зашто, и самите историјатоци го имаат во 2 до 3 саата. За самиот гости не корисно. А за јас и ти, е, легасито е тоа. Као, се, може глупо не е место, ама се со Лазар Џуки што се деси ова. И се, да. Вчера, завчера, на, барам на YouTube да го гледам, да го видам малце. Знаете, ми, зашто се десило ово, она, јеби га, трагедија, се не навлагам у тоа. Ама барам да го видам. Интервју, да, да, да ме подсети, знаеш? Да. На што не може да го гледам. Коби Брајант, например. Кога умре, Коби Брајант, ла-ла, човече. Ми го зема инспирацијата. Ми да. Фали еднаш неделно си гледам од Коби клипови. Ми фали Коби да го гледам. И старо интервју, ќе опуштам, и керка му ќе спомни, ќе изгледа, само не може. И ги знам кој се без керка му и тие ги гледам само, разбираш? Да. Ама ми фали да го, да ми збори малце, да колку кристално ги разградува работите едноставно. Е сега, утре деца, внуци, колку било јако, дедо ти да го знаеш, како бил на 30 години. Е, тоа. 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 Ти ми го укажа тоа пред некој. Дедо ти порано, знаеш шо правеше? Не знам. Поема ја. Не знам шо правил. Поема ја. Ама внуците твои ќе знаат дедо им шо правил. Да. Една приказна некој нешто раскажал. Како? Толку. Живеал тоа од уста село, на уста. Тоа, да. А овие се документирани, евидентирани. Каму енергијата, за... каму очите да му ги видам. Да, facial expression. Каму кој му е изразот, он друго раскажува тоа. Дали е сталожен, умерен, се нервира, енергичен, како? На што личел? Да. Здрав, прав, јак, слаб, болен. Шо пала муди овој, види. На што личел сакам да го видам. Да. Ние сме и у таа сфера многу упатени. Да, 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 да. Ја по физикусот можам да оценам карактер на човек. Па, реално. Како не? Личи само, колку и да им звучи science fiction тоа на луѓе. Не, не е science fiction. Значи се посветува. Само по физикусот, ја 90% од карактерот му го знам, бе. Па да. Развиен, неразвиен, лин, кожа, сува, мрсна, ваква, онаква, ваму брчки, такви брчки, се смее, се мурти. Посветил време на себе, не посветил. Барао негативно, барао позитивно. Кај му се вредностите и принципите? Пие, пуши, тренира, што преј. Се можам да му видам само да застане пред мене. Е се, ај за тебе 1000 епизоди да може да гледа некој. Така. Колко би било јако да ти? Неш, звучи очигледно и да, може да сум размислил, ке ми текнало, ама еднаш ти ми го укажа, да, и ми направи као, као вау, да бе, стварно, чече. Работиве стојат. Очигледно е, ама убава перспектива у тој момент ми дае. Мене не ми ни текнало, например, до тој момент. Ти која почна ми објаснаш за легаси, за... Да бе, некад стара епизода пуштам. А, да видам гледам, што сме направили. Да бе, ја си гледам. А нас, некад... зашто ја ме продава, не можам да ја поднесам. Ама кај прочитавме негде, дека ако не можеш да си поднесеш стари епизоди, значи, добро, значи е добро. Значи напредуваш. Да, да, да. Да. Ама па, од тоа легаси се шири тоа што го спомна предходно за легасито на гостите. Да. Дека и они наоѓаат веќе... Вредност да гостуваат. И веќе и приметуваме и по самите гости, за разлика од пред две години кога малце... Да. А што е ова? Дај да видам предходно како се збори. Да, задните некогу што им пишуваш се... Баш би сакала одма да бидам поканете на подкаст. Одма знаат. Балеринава Маја. Неколку пати ми имаат и кажам, многу пати веќе. Леле, ја дури сакав и се надевав да ме викнете. Да, да, да. А порано беше да му... Дури ја имав темплейт на покана што ја пишував, порака. И имав два реда вовече, па два реда дека ова е без агенда, не ми е поентата. Да. Да, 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 најверојатно. Не, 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 не. Без агенда, која кажа 100%. Со тебе имав и плюс. Те познавав лично, ама ти не ме знаеш. Ама нешто имам искористено, да. Имаше, нема никаква агенда без задни намери. Да. Викам готово тоа. Имав, морав да дообјаснувам на луѓе.
Па да, зашто кај нас не подкастен, но тоа ше имаше тие емисии, те телач рубрики. И сега... Шо беа на YouTube? Не на YouTube, на телевизија беа. Ти пред две години подкасти не, не, не едно време знаеш што правеа. Едно време знаеш што правеа. Си ги има на телевизија и плюс си ги става и на... И си го фрла на YouTube. И си го фрла на YouTube. Да, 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 да. А ја која почнав, нити проверив дали има други... Немаше ништо. Да. Немаше. Беше ГГМК на Горост и на Данко. Немаше класичен да, да пишеш Games. Подкаст и да искочи подкаст. И само ГГМК 2012. Да. Они беа, али за видеоигрици се. Да. Тоа е темата, да, има да, нишка да. Таму и таму се сам. Да. Не знам уште дали те рада, ама нема везе. Супер се они. Али за, за видеоигрици е. Колко е тоа, колко играат? Е, значи на тема Legacy, од Legacy-то, што го спомна, се шири сега таа слика за Legacy и за гостите што се по... И они увидуваат дека на еден начин оставаат. Не знам дали привети на почеток беше како добро па вие сте спортски подкаст. Да. Но викам зашто да. Зашто ми ставате лейбл? Па за спорт зборите. Ама знаевме одма ти текнува. Викам збориме. Таа е метафората што користиме што преку спорт најлесно се објаснува и сме заљубени во спорт, да, точно е. Игрото со спорт ќе биде, ама. Да. Зашто? Ама памтиш дека го правевме си го правевме моментов уште на почеток. Да. Знаевме дека таков лейбл ќе ни стават? Дека на почеток само така ќе мислат дека е исклучиво спортски под. Па насловот ни е байкерот и кросфитерот. Е, добро бе. Насловот може да прочита доле у дескрипшнот. Нека прочитаат. Байкер Томе. Ама, што многу ми се свиѓа, е што се појасно име на сите, дека, ама знаеш зашто е појасно? Ние го дообјаснивме. Затоа што нас животот ни е спортски, тоа само значи дека низ спортска перспектива гледаме да. На се во животот. Тоа викам како платна. Не е спортски подкастот. Mm-hmm. Ние и за религии сме зборале. И за бизниси сме зборале. И за книги. За, за книги. За што се неаме зборено? Ама секогаш е низ таа некоја... И пак, пак е ограничувачки зборот... Нис спортска перспектива. Не бе, спортска перспектива значи карактерна дисциплина, карактерна правење тешки работи. Да. Тоа е за нас спорт. Нис таквата призма гледаме на животот. Буквално. Ама го знаевме. Ја дури и од Томас Перформанс ти кажував. Дека... Не сакаш само спортисти, него... Нека е. Нека, нека бе, нека доаѓаат и само за спорт. И полека, полека ќе гледаат, ќе стане, ќе јас, ќе им стане јасно колку е испреплетено све. Зашо мене ме интересира многу приказни на успешен бизнес, например. И тоа што го бе... Сакам Попај да го викнам. Ми... Како да ме интересира хлопим? Бербер. Бербернито е успешна. Како, зашто има друга не е таму? Како функционира сега тоа? Што ме занима? Сега седнам јас, дори се шишам, нема ти го раскажеца брза ово, ама ќе одвои, зашто и он одвојува време од денот за да си раскаже. И намерата тука се знае што е. Телефони се гасат и разговараме непрекинато, колку да. И да разговараме, без дистракции. Да, да. И сега кој гостин фокусот е тој неговиот пат. И тоа е тоа, и они знаат дека се... Крис Вилиамсон често го прави тоа. Педерски работи. Со Джордан Питерсон епизоди и става клип он само како збори. А. Мгез Джордан Питерс. Викам бе, дечко сега малце. А. Глупаво е, разбери. И од тоа аспект кај нас па се знае. Дечко, ти си тој, нема да гукнем ако треба. Да, бе, да. Спотлайтот е на тебе и раскажувај си. Сега, нормално бекенфорт имам. Па за нас е дојден. Да. Ние сме слушателите. Да, буквално живо сам. Safe environment е, мислам, нека и таква слика се створи, дека тука ќе дојдеш слободно, нема да, рекла казала сопки или да ти вадам јас жута штампа клип сега за кликови ова. Не. Не ни интересира тоа. Е, чисто па... е добра намерата. И така полека почна да станува, нас да ни станува јасно, дека дури и не сакајки, ние увидовме ова е, ето сега звучи малце себе грандиозно hero making machine. Дека со нашево чисто за наш мерак живење почна некако да се прави таа приказна на платформа на која што едноставно даваме фокус светло на херои. Секакви херои. Секакви.
и оваа доба на премногу негативизам, што сакав да кажам за мене лично, а ова го имаме спомнато неколку пати. Нели, све премногу негативно, вакво е, лошо е, никакво е, Македонија, ово, оно. А у мене животот бе супер ми е, среќен ми е. Тачно. И се размислувајќи, е зашто па ми е мене толку? Затоа што јас сум преоптеретен со убави позитивни примери. Животниот алгоритам ти е тако. Да, е, леле, колку гениален термин е. Алгоритамот у денот мене ми сервира, сам себе си сервирам премногу позитивни примери, приказни активности. И дел од нашиот живот, веќе сакали некеле, е дека подкастуваме. Да. Ама како што мојот живот е неколку пати неделно да дојдам и позитивен муабет да си направам со човек, така и некој што неколку пати неделно не слуша, животот, алгоритамот на животот, ќе му сервира само позитивни примери. И ќе нема време кога да ги види лошите примери. Сваќаш, оти и пред ние да подкастуваме, ко шо рековме, ние бевме болесници за подкаст. Мене не ми е животот преубав само задњеве две години. Да, да. Ја цел живот не ми се верува колку ми е убав животот. Тоа е исклучиво за тоа што цел живот алгоритамот само убави работи ми сервира. Ја неам време. Ма ти си алгоритамот. А ја, тоа е таа убава сам динамика. Сам си ми сервираш. И на тој начин некако нашево е ете така, можеш да си направиш сам себе да си сервираш алгоритам на позитива многу често низ денот, низ неделата. И тоа ќе биде единствената разлика дали на ниво на цело општество е негативно или позитивно. Зашо е негативно? Секој да се сервира убаво, да. На преголем број луѓе некако сами си сервираат или може не е intentional, не е намерно тоа. Многу е полесно. Инертно е. Прима мозокот поише побрзо го да. 10-1 жуп у негативното. Тоа е. А 9 позитивни не? Е, за позитивно треба ефорт. Е, треба ефорт. Зато ти каже, па тој не е толку тешко. Да, толку е тешко. Тебе не ти е тешко, зашто си убувањот. Кога си убувањот, никад не е тешко. 100 пати сум ти кажал, кога сум се спремал за такмичење, и у моментот зигам, 2 пати на ден. Вишо, не е страшно. Идам на такмичење. Една недела пауза. Гот. Како сум се такмичал? 2 пати у ден, ја ова, 5 саата, па и да пазам, па и да... Пичко, мать. Две недели покасно е добро, да што се жалев пред време. У бубањоци. Да. А некој е надвор од бубањоци. Кога си надвор е многу потешко. Ама кога знаеш пред време, слушай, за една недела од сеја, ќе си викам како да кај ова лесно. Да. Ме разбираш? У моментот е тешко. И сега мора тие 7 дена да се натераш со волја малку. Кога трчам, например, трчав прва 10-ка после 100 години на асфалт. Абе, знаеш колку пати? Дали 10, дали 1 сат, дали 10, дали 1 сат. А тука беше 500 негде, 6 минути. И викам, и знам како дебил сум јас, и си ја возам, и викам, ајде бе, до сат време дојде, па ако има испод километар, ќе дотрчаш до 10. И дотрчам, 600-700 метра ми фаля, и нормално е кога ги дотрчав. Ајде бе, не види деген за 700 метра, да те, и после ми е мило. А да не ги истрачам, ќе знам дека многу ќе ми биде криво. Леле, и после ти е мило. Да. Си го сервираше позитивно. Ама тешко ми беш. Ама го направив. Ама зашо знам која е наградата. Затоа ти викам, знаеш која е наградата. Преубав пример да е за како во пракса изгледа да си сервираш позитива. Да, ја се возам така. Ете така изгледа да си сервираш позитива. Делува случајно. Делува, еј да бе, секој ден убави работи ми се случуваат. Ама трудот, ефортот, одлуката била тогаш кога си се мислел, не си потпаднал, си одлучил, не бе, ке ги дотрчам. 600 метра, 600. И тоа е една... 3 минути, 3 минути. Ми е гајле. Ги допрејв, тој акт го има буцнато алгоритамот. Го има. За после 15 минути алгоритамот да ти сервира, еве ти се едно позитивно, убаво чувство. Епа, 2-3 такви у денот,
i jedna epizodička. Ete ti. Jedan den, jedan snapshot. Završen. Toj snapshot od jedan den, pozitiven. Utrapak, u arhiva. Ete ti kako životnjot algoritam servira pozitiva. To je pak preko sporta, ajde preko svakoj dnevi. Se trudam da ne svirnam ever. Aha. Ako nema sa potreba nekoj da... Da me zgaziš nekoj davati. Da, ne daj Bože. Na semafor se pali zeleno i spije toj prviot so telefonot u raci. Ti brzaš. Ti praviš takvi vežbi? Da. Znaš kako mi ide kada napravam? Bam! Se popravno... A blendiraš li barem? Čuo sred bjel den 40 stepena šok je blendir. Da. Ne. I gleda kasno, praja dve koli. Застанувам. Добре да викам шо? Една минута од живот. И ќе го преформулираш. И нема нервоза, си оди. Ама пуштено подкаст у кола. Да. А тоа е стално, нема. Ја некад се молам црвено фати. Да. Или примерна каса која чека у маркет. Нема по нешто што мразам од спори касиерки, човече. Ти си често и со слушалче, така? Не сум више. А, не си. Кола ми е со блутут и топ. А. Значи не си иначе, на каса со подкаст, не си. Бев порано и пак ми сметаш. Аха. Ме нервира на каса, која си прави муабет со таа и не го гледав. Ај... А. Знаеш како ми иде? Е, тука се... Свесно пак, може дека... Ајде бе, шо ја сега ние чекаме да си знави, кажеш моја, никад не сум го направил тоа, ама ми иде вака нервоза. И ја контролирам секојаш. И ја гледам и ќе дојде и сега... Ја си на каса, викам се. Шо ќе си замислувам, викам, не дознае никој. Ама, пак е свесна. Перфектен пример за како свесно си сервираш позитива. Перфектен. А тоа не би го правил да не си brainwashed да. Од 500 сати Питерсон точно. И кој све не друг што се ови, и Патрик Б. Дейвид се чути да ми на телефон да не се и мајндсет и се што имаме зборено оти by the way се е продукт на постоје подкаст само и книги е. Заради подкастите ти се менја и изборот на книгите да. И изборот на оноа фри тајм на белетристика серии заради подкаст ќе погледнеш по-посериозна емисија. Времето е едукативно, ќе го поминеш. Да. Бесплатна, несвесна едукација добиваш. И да не е експерт, гостинот или нешто. И да не е експерт. Преку Чуч. Неговата приказна, па да ти инспирира да почнеш да трчаш. Чуш, ти сега се подсетиш, ти знаеш ли дека ја најдобрата тренинг сезона у живот ја имав благодарение на подкасти. Оти тогаш почна Хюберман да вади. Ја преку Хюберман техники за дишење. 3 сата епизода од него, ма тоа не ми е ни scratching the surface. Го спомнал Бютенко. Ајде нарачувај Бютенко книгите. Лепи фластер. Бютенко спомиња источни некои. Ајде источњаците. А од таму mindset. Ај од таму медитација. Ај од ваму по утре спомнал, не знам, за масол, за раст на мускули, па вакво. Па од Хюберман Питер Атија ти збори за longevity, за 100 годишниот 10 обоец. Па ајде, тие си ги фатил, па тие кај Джо Роган дошле. Опа! Сусрет на джиновите, ајде. Ја дремам на точак 3 сата дома, Хюберман се впива тоа вака. Мислам дека... Сунгер. Како завршува епизодата, ја можам истото предавање да го направам. Буквално така сум се осекал. И одма применуваш. Дишење на нос, мерење HRV, не знам. Човече, сега ми светна дека мене вистински животот... Како не, бе? Ми се смени... Неформално образование? Немаш диплома, заради таа обсесија од подкасти предходно. Да. Ко ти што си правиш ментални вежби на импулс контрол... Сигурно негде си го слушнал бе тоа човек. Да бе. Сигурно некој негде ко пример го има или си го прочитал или го спомнал некој автор бил кај некој гостин. Како иначе? Да, таму ми е. Ти така се реши да се обврзаш 12 книги у годината да читаш? Да. Си, епа, тоа ти рекав, се знам каков деген сум јас. Ако немам обврска унапред,
Чека. И си оди. Стварно, сега... како ти текна лучше? И сега знам да се возам. Зашо? За да читам книги. Прекинав со подкасти, бе. Ей, нова Джо Роган има, е, чека книга вас, а? А мислиш, као си читал некад? Да. Па премногу подкастување... Дай ми... Ги... Го изгуби времето? Го изгуби. А, оке. И вака си 12 книги, 12 книги. Годишно, да. Кој ти да, гадам? Да. 10 години, 120 книги, а умеѓу време и други имаш. Да. А и подкасти. Не формално образование. Затоа зашто имам, те знам, се знам каков дебил сум и како да се возам. Као со 10 километри, као со книгиве. Ако имам обврска, нема како ја да не ја направам. Ке направим еден рикеп на крај на година за Book Club. Да, може. Ај, 12-та ше поминаама и за тоа малце, што, како... Еве, што сакаш. Да. И затоа, што викаме, си увалувам обврска. Да. Ако не се пријавиш за маратон, нема да се спремаш за маратон. Така. Абе, чекај, јас да пробам до 30, па ќе се пријавам. Не. Да ме чека онде, треба да го гледам и да ми е страф и да од страфта да не може да не се спремам. А ако ми е еден ден, ето. И да не забравяме го спомнеме. Еден од најклучните моменти за нашето подкастување е кога ми дое прв пат гостин и дека урок од 5 минути мене ми стана јасно дека си имам работа со уште еден болесник за подкаст. Да. И завршува и ти после тоа ми даваш идеја, човек, ова прејако, јас се имам мислено да правам мој. Ама не знам како. Ама не знам како. Ај размисли за заедно. Ја има, имав смислено. Тогаш? Велосипедистот и кросфитерот. И ти реков, абе, не... Отпаст. Ти ми го убаци како идеја. Да, и ти ви гавам, велосипедистот е многу и ти се обижа. Байкер. Тоа е. Браво. Ама тоа беше после некој недели. Ја и лову глава имав, готово. Да, ти после си го нацртам. А јас борам... Иницијалната? Најпрвата која доја. После петте фактори беше ова. Да. Зашо првата... Тогаш ми го даја кој идеја. Ти рече, многу ми се прави со некој deep dive муабет, ама неам со кој. Јас ти го дојде, сакаш ли за да. Петте фактори? Да. Сакам. Окей. Okay. Збориме за вториот пат која дое. Так, и тебе дома. Да. И после вториот пат во лифтот ти реков, слушај вака и вака. И така ти... беше. Да, ја првиот пат ти реков, леле, најподкастерски се осекав до сега. Да, тоа беше првиот пат. И после набрзо дое за втора. Ми кажа нека гости предходно, бе, ми као на МТВ еден ми се понаша, а ово она, ова е тоа што треба да биде. И викам, па даде, па дама други ве не знаат. А, е, па добро. И deep dive малце ми се навлага, ова ми е као ништо. Па ајде ке направим. И знаеш што ми се направи, како и друг пат у животот, која си мислиш дека си некако единствен во обкружувањето, обседнат со некоја нова работа и немам со кој да си го споделам. Сигурно имало доста луѓе што си слушале редовно подкаст во, ете, пред 3-4-5 години. Ама, ја у мој круг не знаев никој, и поблизок и поширок круг. И си се осекјав некако така сам, да речеме. My thing. И не ми е прв па, и не ми ни било и прв па. И атлетика која починјав исто се осекјав, и добро, ние ли двајца без тројца па у цела Македонија. И точаци која почнаа да се нарачуваат скапи или опрема или не знам што или спринтерки, секат некако пред времето сум се осекал. Ја неам куп, ја патики немав кај да купам на времето. Леле, ствар. Сваќаш. Или спринтерици, каква спринтерка тоа science fiction од Лондон некој да иде да ми носи. Немаше такви работи, зборам се, а за пред 25 години. Така бе, те немаше, патики за трчање, кој знаеш што сте трчали. Така шо, по не знам кој пат у живот си се осетив пак ко... Ај, добре, никој не го прави, ова ма мене ме влече, ја ќе си го правам, пак ќе се трудам, неам кој да прашам, неам со кој да се споредам, од кој да украдам нешто. Нема, нема, нула имаше тоа. И немаше ни месец, два, доаѓаш ти и јас сваќам, ау, има бе уште еден болен за ово. Само по муабетот ми беше, абе како разговараш, у глава вака ми се врти, леле, овој дреме на подкасти. Да бе. Овој дреме на подкасти. Па и ти кога ми пиша прв пат, тоа ме спефа, подкаст. Ей, да ти ми рече. Мама, та викам, фати некој пред мен. Како викам ја? Не знам ни како. Ај, јеби га, викам, тоа е се, шо да правам.
Ај, Вања ќе ме викне. Па ти кога немаш ни компјутер дома, па, да, да си имал компјутер, може ќе ти текнало нема, како шанс. Се прави, вате. Нема, ништо. Мене бар тоа ми беше прелесно. Одма тука, бам, бум, шо се врзува, то каде, едити, камерче, медитин, каде, аха. Каде, бе, тоа мислав ни мене. Ја тоа, ја па тоа, леле, да споминјаме што значи подкастинг. Еј, треба да се спомне. Ти кажи си, јас сум... Треба се спомне. Јас сум гостин. Дел од подкастинг животот вклучува и многу работа што се вика позади сцената. Прво огромна благодарност и за Младен и Давид што често ни помагаат што со продукциски, што со опрема, што со монтирање отпосле. Што со on the road доаѓање? Што со доаѓање на пат кога одиме, тоа па колко е покомплицирано пута 100. Ама секое снимање, ај шо вклучува време пред снимањето, да се подготвиш малце, да прочиташ, сетапка, да си размислиш, си визуализирам, си одам, што е уживање, тоа е дел од уживање. А ти збориш за контентот внатре, шо е, за тоа спремање? Зборам за што се, колку се саати, колку се саати се потрошени за 2 саата епизода. Неколку саата пред тоа. Па двата дур сме тука. Ако и, се два. И многу, да, ако се два, три. Ако се три, значи биле 4. Ако се два, значи биле 3. Дур да дојдеме, mm-hmm. Па колку време, може не знаат, вие што не слушаат и гледаат, ама... Едно пола саат до 15 минути, 15 до пола саат обично нас ни оди со гостите пред уопште да почне снимање. Колку, ајде, нека се 2 и 2, 4 до сега. Па после снимањето, ајде да се копира материјалот. Имаш 4 камери, имаш огром прејак квалитет. Има батерија, нема, светлата, празни се, пуни се. Па имаме... Ти се гасело сред епизода. Бебе, за тие технички што ве интересира, може некој... Ко тебе сака, се да, интересира да, како да почне. Е, научи ги луѓе. Имаме network storage, значи имаме простор каде се копира целиот овој материјал, кој што автоматски се синхронизира со cloud storage, за да можам јако ќе дојдам дома да имам одма кај да се го даунлоудирам. Специјален компјутер морав да купам дома, иако сум компјутераш 20 години. Е, па ете, ти мора да го имаш. 4... Од 3 до 5 компјутера имам у било кое време. И покрај тоа морав екстра компјутер да купам кој што е птен специализиран за видеомонтажа, па ајде учи софтвер за видеомонтажа, па го сменив, користев еден, па сега користам друг. Па сакам и сам да си ја изгледам. Што значи ако е 2 сата епизода, ја едно сати нешто го мотам сиров файлот, директ од камерата. Аха, окей, од тука ќе од грубо ќе почне и сакам да си го изгледам. Чисто од мерак, каде сецнало, не сецнало, окей, се е супер. И 9 од 10 пати ме завлекува. И си ја преслушувам уште еднаш. Кога ќе дојдам ја, мотам, чекам гостинов, нешто, добро, ајде сега све у проект, па почнува монтажа, па дур го монтирам, кадрите... Па зачувувам интересни моменти што ќе оди на социјални медиуми, па вертикално, па ајде рендер, ајде аплоуд на YouTube, па куцај описи, па текст, да. Па чаптерите, поглавјата, тоа е второ или значи монтирање е трето преслушување? Не, второ преслушување додека си ја монтирам. Не ќе да ја бразам пак втор пат. Кога ја аплоудирам, после пак побрзо ја мотам за да ги најдам поглавјата. Трето преслушување, да напишам опис, па иде посебе на аудио формат на сите аудио платформи, Spotify, Apple, Podbean, Google, Google го скина, нема Google подкаст веќе, Amazon подкаст. By the way, има луѓе на Google подкаст што не слушаат. Не ли го скинале? Сеја ќе го скинат. А, ќе го? Добро, задњеве неколку месеца. Ама има на Amazon подкаст аудио некој не пушта. На Apple има чатпат, на Spotify сме окей. Okay. Spotify највише од аудио. На Spotify не пуштаат доста често. И нормално 90% слушање ни е на YouTube. Тоа, зависи. Така што еден фул работен ден, ако не и два,
Одат. Ко сакате хоби. И од после. И да не звучи погрешно, 99% од ова, од шо многу сакам много па, мерак ми е. Ја сепак сум гик за тие работи. Ја, си сакаш технолог. Ја тој екстра компјутер со мерак си го купив. Ја тој екстра компјутер... А де пиштола глава, никој не ти стаи тебе... MacBook Pro најјакиот бум е. Двај чекам дома да го отворам, кој знае... MacBook Ampec. Pro е машина, човече. Ако, ако ви интересира луѓе за подкасти, толку. Тој е еден компјутер, ништо друго не ви треба. Така шо, вој подкастерски живот мене лично многу ми значи. Така, ова е едната професија ќе не биде. Се мислев дали да го откријам и го кажа, е. Го кажа. Ништо више јавно е. Мора у етерот. Мора да иди у етерот. За 3 до 5 години, да. Си сањаме ова да ни стане фултајм работа. Па зашо да не вешо? А ја ти секад ти кажам, што ми изразиш вака сон готово универзумот почна? Да, да. Почна да мести што треба да се намести за да... Ете, Джокович го мести полека. И тоа ли ќе откриеш? Еве, не откривам више доста, само и доакво. Јако. Тоа е тоа, дечки. Кој сака подкаст е... 99-та епизода, очекувајте 100-та. У, да. Една јавна... Ударна. Јубиларна, леле, 100 епизоди, браво. Не откриваме што е, ама стотката е наредна. На томе омилениот гостин. Ајде, чао. Чао, чао. И се сечење ова. Ха-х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 а